Ќе мора да се проба со нова стратегија, а тоа е национално единство околу процесот на зачленување на Македонија во Европската Унија. Непопуштање, нашите црвени линии, тоа е тоа. Ако ние имаме монолитна надворешна политика или политика барем по однос на Европската Унија, Европската Унија има толку. Изборот е тој. Овие викаат вака, овие викаат вака. Кого ќе притисне? Нас не испопритискаа, еве среќа, но не потклекнавме на све. Е, сега ќе мора да ја притискаат малце Бугарија. Тоа што на Бугарија ја извадија извештај дека ја лажира, не е случајно. Тоа е жолт картон, че ќе имате овакви работи. Сме ви гледале низ прсти, не правете инат. Тоа е жолт картон на Европската Унија кон Бугарија. И мислам дека и по изјавите на Румен Радев после самитов, малце работите као да ќе да е малце као мекнати се работите на бугарска страна, што е добро. Кога ќе влезе Македонија во Европската Унија, ем сите македонци ќе си бидат обединети на сите територии на Македонија во рамки на Европската Унија, а и бугарите ќе бидат обединети, све ќе им биде исто. Така да добро е за сите да Македонија влезе во Европската Унија.